Признание од Захариев за администрацијата на Исар, која три дена работеше на уредување на коритото на Отиња. За само три дена, значи, левата страна на реката Отиња од првиот мост кај градинката Вера Цирвири, па се до театарот, беше уреден хортикултурно. Денови се очекуваме дека по засадувањето на тревата тој ќе озеленее и веќе од ден после празникот, па можеби до празникот, ќе биде убаво место за рекреирање на штипињани. Ангажманот на административците привлече големо внимание, зашто во Отиња работеа ударнички и искрено. Значи, големо е задоволството кога секој ден поминувам покрај реката, каде што работевме ние, заедно со сите мои колеги и колешки од јавното претпријатие Исар, и кога видам дека голем број од луѓето кои што живеат во околината се симнат во реката, си шетат, си седат на клупичките и можат да уживат гледајќи ја како тече Отиње. И повторно ги повикувам граѓаните и сите ентузијасти на градот Штип да се вклучат во вакви акции, не само јавното претпријатие Исар, вработените од јавното претпријатие Исар и вработените од општината на град Штип, туку сите граѓани кои се заинтересирани, оти ова го правиме за сите, не само за јавните претпријатија во градот. Вакви акции за вклучување на администрацијата во оперативните работи ќе има и други, а во иднина со гребулите и лопатите тие нема да бидат сами. Сега во делот на уредувањето на реката Отиња од кај здравствениот дом, од кај Стариот пазар, паралелно со вработените на ЈП Исар ќе бидат вклучени вработените од општинската администрација. Верувам дека тие тоа ќе го направат со задоволство, затоа што видовте, да речеме, каков ентузијазам имаше кај луѓето од ЈП Исар. Инаку, освен на уредување на коритото на Отиња, административците од Исар беа ангажирани и на хортикултурно уредување на неколку локации во градот.